Здраво, јас сум Росица Конова и денеска сум обучувач на обуката што е за инклузивни училишта, односно сите деца учат заедно. Ова е проект во рамките на проектот за прекогранична соработка, значи вклучени се североисточниот регион во Македонија и општината Дупница од Бугарија. Моментално тука имаме, значи, една група на наставници и педагози, директори, претставници од најразлични училишта кои се инклузивни и кои се работи конкретно на изработка, тоест на планирање на наставни методи, на методи за адаптирање на содржината за работа, на планирање, изработка на индивидуални образовни планови и едноставно како полесно да се работи и да се вклучат лицата со посебни образовни потреби во редовниот школски систем. Тоа е нешто со што наставниците имаат големи проблеми, односно се соочуваат со големи проблеми кај нас, затоа што сѐ уште не постои системска, односно образовна инфраструктура за вклучување на овие лица и самите треба да наоѓаат креативни начини да ги вклучат. Ние се обидуваме тука, значи, да заеднички да изработиме едни модели на оценување кои ќе може понатаму да ги користат, еден вид на формат за индивидуален образовен план кој ќе може да се користат и да дискутираме за методите за настава кои на нив би им биле најпрактични во работата со овие деца. Што беше она што професорите